Во местноста Рамиска чешма на Пониква се изведуваат геомеханички истражувања како основа за изработка на проектна документација за изградба на мала акумулација на Осаговските планини. Се работи за сондажно дупчење на три места по оската на браната. Изведувач е Градежниот институт Македонија, а инвеститор е општина Кочани, од чиј буџет се наменети околу 2,5 милиони денари. Според стручните служби на Градежниот институт Македонија, теренските работи вклучуваат и ископ на бунари по оската на браната со длабочина од 2 до 4 метри и геотехничко картирање на јадрото од дупнатините, од каде ќе се земаат проби за лабораториски испитувања, како и испитувања на водопропусливоста на сондажните дупнатини. Примарната намена на малата акумулација на Рамиска чешма е водоснабдување за туристичката населба на Пониква, како и на селата Нивичани, Пантелеи и Рајчани. Освен за водоснабдување, водата од акумулацијата може да се употребува и за производство на вештачки снег, а во следната фаза да се овозможи и нејзино прилагодување за екстремни зимски спортови. Вкупниот капацитет на браната е планиран на 52.000 метри кубни вода, а висината на насепниот преграден ѕид е 19,5 метри. Со оглед на специфичната локација на акумулацијата, за да се обезбедат доволни количини вода покрај од постојниот поток, предвидени се и три доводни канали со должина од 660 и 1300 метри, кои ќе опфаќаат дополнителна сливна површина. Водоснабдувањето на Пониква е еден од приоритетите за обезбедување поквалитетни услови за развој на туризмот во овој дел од Осаговските планини, особено во туристичката населба на Пониква, која сега брои 140 викендички и има пет угостителски објекти со вкупно 250 легла. По изработката на проектната документација за малата акумулација ќе се бара пристап до финансиските фондови за реализација на проекти од ваков вид.